Тоа всушност го вели Европскиот суд за човекови права во пресудата X против Македонија, каде меѓу другото наоѓа дека постоечката законска рамка не е доволно јасна и на тој начин се остава простор на службениците кои одлучуваат по барањата на транслугето да одлучуваат произволно согласно нивните лични ставови или размислувања. Со усвојувањето на измените на законот за матична евиденција би се овозможило системско решавање на проблемот. Исто како што сме се соочувала со подсмев и дискриминација од страна на управата за вадење на извод од управата за матична евиденција, каде што отидов да извадам извод, каде што исто така службеникот, тој управителот кој што беше таму, ми ја зема мојата лична карта, бидејќи по трето одење мојот извод се уште не беше изготвен и го побарав управителот да прашам што е проблемот, зашто изводот не ми е изготвен. Он ми ја зема личната карта, се затвори во собата, ги повека сите шалтерски службеници кои што работат на шалтерот и исто громогласно се смееа внатре во заради мојот моите неусогласени документи. Бев обвинувана дека користам лажни документи, бев обвинувана дека тоа се фалсификати и покрај тоа што јас на службениците им го давав решението кое што ми беше дадено од МВР, каде што потврдуваа дека моето лично име и презиме се променет. Треба да кажеме во полна чекална во банка, каде што јас треба да кажувам која сум и што сум позади мене има луѓе. Јас не знам дали мојата безбедност е загарантирана кога јас ќе излезам од банката надвор и кога ќе се заминам на кај дома. Треба да се објаснуваш буквално на секој еден, без разлика кој, за ти да му објасни зашто имаш неусогласени документи и зашто твоите документи се по-различни, да кажеме, од твоите или од на некој друг граѓанин. Одредбите кои што моментално се наоѓаат во собраниска процедура на усвојување предвидуваат да транслугето поднесат едноставно барање, писмено барање до управата за водење на матични книги, кон која што ќе треба да приложат изјава заверена на нотар, со која што потврдуваат дека бараат да податокот за пол во матичната евиденција биде усогласен со нивниот родов идентитет во кој што тие живеат, се чувствуваат и функционираат. Овој закон, меѓу другото, всушност ќе ја утврди и надлежноста на управата да постапува во овакви случаи. Досегашната пракса покажува дека управата во некој случај се прогласува и за ненадлежна да воопшто постапува во случај на правно признавање на родот. Правното признавање на родот е една постапка која што на индивидуално ниво многу ќе им значи на трансродовите луѓе да им се признае нивното постоење, да им се овозможи нормално функционирање во правниот промет, во пристапот до добра и услуги, а на ниједен начин не штети на јавниот интерес, на па и на буџетот, не представува никаков трошок за буџетот, нити пак на некаков начин ги засега правата на другите луѓе или пак јавниот интерес. Трансродовите лица се доведени во ситуација да мора да седат дома, бидејќи поради нивните неусогласени документи, они не може да отидат да најдат работа, не сакаат да користат здравствени услуги, само токму поради стравот од дискриминација и од стигма на здравствените работници, но и на пациентите кои што се во чекалните, не може да се вдомат. На крајот се ставаат во позиција да не се финансиски, да не се економски стабилни, да не се социјално стабилни и сметам дека тоа треба да се реши што побргу за да може да живеат еден нормален живот како сите други луѓе.